студентите сега ќе имаат шанса да го изменат статутот, да го демократизираат студентското организирање и да го отворат процесот за сите студенти на УКИМ. Затоа ги повикуваме студентите во утре, во 12 часот, на плато на УКИМ, да се приклучат на блокадата на студентските избори. При тоа, како што некои медиуми објавија предходно, подсетуваме дека тоа не е кривично дело, бидејќи ние сите сме членови на студентскиот парламент и како такви, ние сме обесправени во делот да можеме под еден да кандидираме кандидат, под два да имаме пристап до правните акти кои што ги регулираат изборите, под три да имаме пристап до собранието и до состаноците кои што се одвиваат во студентскиот парламент, каде што се носат одлуките, и затоа студентите имаат апсолутно право да спречат одвивање на избори кои што се крајно нелегални,